Стари долгови на општината се причина поради која во Штип годинава ќе има помалку капитални проекти, изјави денес градоначалникот Иван Јорданов. А поголем дел од долговите кои што ги наследивме како локална власт имаме обврска да ги сервисираме заради неодговорното работење во минатото и сигурно дека градежната офанзива која што ја започнавме ќе беше многу поголема, со многу повеќе улици, со многу поголеми градежни активности. Во меѓувреме, во градот на повеќе места се санираат улици и тротоари за поголема безбедност. Ќе се врши реконструкција во населба 8 Ноември, во централното градско подрачје кај здравствениот дом Панче Караѓозов, кај црквата Свети Спас, овој потек долж до булеварот Гоце Делчев, до самата автобуска станица, кај булеварот Партизанска исто така ќе има промена на тротоарските површини. Станува збор за шест локации на кои што ќе се изврши промена на, односно реконструкција на тротоарските површини. Меѓу останатите поважни проекти е изградба на кружен тек кај црквата Свети Никола, која на сите учесници во сообраќајот многу често им е проблематично место. Висината на инвестицијата не е утврдена, но средства ќе има.